Псалм 134 според православниот превод, а Псалм 135 според останатите преводи. Фалете го името Господово, фалете го, слуги Господови. Вие кои стоите во домот Господов, во дворовите од домот на нашиот Бог. Фалете го Господ, зашто Господ е добар. Пејте му на името Негово, зашто тоа е мило. Зашто Господ го избра Јаков за себе, Израел за свој сопствен посед. Бидејќи знам дека Господ е велик и дека нашиот Господ е над сите богови. Господ прави сѐ што ќе посака, на небото и на земјата, во морињата и во сите бездни, доведувајќи облаци од краиштата на земјата, молњи при дожд создаде. Тој кој ги изведува ветровите од сокривиштата нивни, оној кој ги порази првородените во Египет од човек до добиток. Покажа знаци и чудеса сред Египет, на фараонот и врз сите слуги негови. Порази многу народи и истреби силни цареви. Сион, царот аморејски, и Ог, царот башански, сите цареви ханански. И му ја даде нивната земја во наследство на својот народ Израел. Господи, името Твое вечно. Господи, споменот за Тебе е од род во род. Зашто Господ ќе го штити својот народ и ќе биде милостив над сите слуги свои. Идолите на незнабожците се сребро и злато, дело на раце човечки. Имаат уста, но не говорат, имаат очи, но не гледаат, имаат уши, но не слушаат, ниту пак устата нивна има здив. Слични на нив ќе бидат и оние кои ги прават, и секој кој на нив се надева. Доме Израилев, благословувај го Господ. Доме Аронов, благословувај го Господ. Доме Левиев, благословувај го Господ. И вие кои се боите од Господ, благословувајте го Господ. Нека е благословен Господ од Сион, кој живее во Ерусалим.